Општина Газибаба продолжува со анимирањето во спортските дисциплини, особено на младите од предучилишна и училишна возраст. Токму затоа, особено акцент се става на изградбата на спортско-рекреативни комплекси кои ќе бидат користени од многу генерации. Таков е и случајот со тренинг кампот на Вардар во Хиподром, кој беше изграден од владата на Република Македонија во соработка со локалната самоуправа по принципот на јавно-приватно партнерство. Општината, Фудбалскиот сојуз од Газибаба, Сојузот на училишен спорт и Фудбалскиот клуб Вардар организираа неколкучасовно спортско дружење на околу 100 деца на возраст од 8 и 9 години, кои тренираат во младинските фудбалски школи во оваа општина. Ова е еден убав пример на заедничка соработка со поддршка на владата, Општина Газибаба и спортското друштво Вардар. Се изгради овој тренинг камп по принципот на јавно-приватно партнерство. Како што напоменав, планирано е повеќе вакви активности да имаме овдека, но еве и досега, посебно за професионалните спортисти, на спортскиот клуб Вардар, на фудбалерите, на ракометарите, се користи овој капацитет и навистина ваков капацитет беше потребен. Верувам дека вакви капацитети ќе се прошират со изградба и на други места, затоа што ова е еден од клучот за успехот во спортот. Значи, мора да се има добар простор кај што ќе се подготвуваат спортистите, кај што ќе можат карантин да прават, добри подготовки, добри анализи и така натаму. Така да верувам дека вакви спортски капацитети во иднина ќе се градат и на останатиот дел од територија на Република Македонија. Идејата е другарување преку спортски активности, а во исто време запознавање на децата со професионалните услови кои ги нуди тренинг кампот Вардар, за да се мотивираат да продолжат со спорт и во иднина. Верувам дека ова ќе биде дополнителна мотивација во иднина на овие дечиња кои што сега тренираат во фудбалските клубови да продолжат со спортот. И верувам дека дел од нив ќе бидат идни наши спортисти, репрезентативци. Воедно ова е убав пример како треба да работиме сите заедно на унапредување на спортот и сите заедно да очекуваме подобри резултати во спортот. Затоа што за еден клуб да има добар успех, потребно е и основа е младинската категорија, младинците. Базата од каде што понатаму произлегуваат професионалните спортисти. Ова што го гледаме денеска се дечиња кои што се од Газибаба. Дел од нив тренираат во клубовите кои што се регистрирани клубови во Општински фудбалски сојуз Газибаба. Дел од ова сакаме да видат дека играњето фудбал и да ги привлечеме да се регистрираат и они во дел од клубовите. Општина Газибаба и во иднина ќе продолжи со инвестирањето во спортот и рекреацијата на младите, бидејќи здрави генерации се иднината на нашата земја.